на седницата на извршниот комитет донесовме заклучок за активна блокада на собранието, што подразбира активизам за блокада на сите штетни законски решенија и прописи кои што доаѓаат од оваа влада на СДСМ и ДУИ. Оваа блокада ќе стапи на сила на 10 мај, а до тогаш бараме коалицијата СДСМ и ДУИ да го преиспита своето однесување и да ја прифати подадената рака за диалог, вклучително и организација на лидерска средба, на која што ќе се договориме за датум за предвремени избори и ќе ги отвориме најбитните сектори за кои што ВМРО-ДПМН понуди тимови. Тоа се секторите во финансии, секторите здравство, образование и секако меѓународните односи, европските интеграции и проблемот кој што Македонија го има со Бугарија. Така што топката е сега кај СДСМ и кај ДУИ да донесат правилна одлука, да седнеме на лидерска средба, да го дефинираме датумот за предвремени избори и да наоѓаме решенија за најклучните проблеми во Македонија. Доколку тоа не се случи, почнуваме на 10 мај со активна блокада на собранието. Ваквата одлука следи по континуираното подавање на рака за диалог на власта од страна на нас. И наместо разумно однесување, имаме целосно непочитување на ВМРО-ДПМН, кое што има најмногу пратеници во собранието и најмногу родоначалници после последните локални избори на кои што беше апсолутен победник.